Општина Тетово уште минатата недела одржа состанок на координативното тело на веќе формираниот кризен штаб со цел да се преземат конкретни мерки во борбата против ширењето на коронавирусот. Од општината детално ни објаснија каде извршиле дезинфекција и кои чекори ќе продолжат да ги преземаат и во периодот кој следува. Како што координативното тело на кризниот штаб кој што го формира општина Тетово за борба против коронавирусот, уште од петокот на 13 март се започна со дезинфекција на просториите на општина Тетово со биоцидната субстанција Екоцид С. Исто така се продолжи со дезинфицирање на централната зграда, општинскиот инспекторат, секторот на локалниот економски развој, секторот за јавни и комунални дејности, просториите на јавното комунално претпријатие и територијалната противпожарна единица. Во исто време се одвиваше и процесот на дератизација на подрачјето на општина Тетово, а во овие следни денови беа дезинфицирани и другите јавни места, како што се паркови, игралишта за деца, зелениот пазар и други јавни површини на нивото на општина Тетово. Инаку, се продолжи, како што веќе кажав, и ќе се продолжи се до постоење на оваа, така да ја наречеме, кризна ситуација со дезинфекција на улиците и со редовно миење на истите, со цел да направиме една поголема заштита и поголема превентива за заштита на здравјето на граѓаните на нивото на општина Тетово. Беа истретирани булеварот Илирија, дел од булеварот Илинден и просториите околу стамбените влезови на блок 82, улицата 107 и така натаму. Инаку, општина Тетово продолжува да апелира за самоизолација на граѓаните со престој во нивните домови и се разбира со сите оние препораки кои што ги добиваме од Министерството за здравство, се со цел да го зачуваме сопственото здравје, меѓутоа и здравјето на нашите најблиски. Повторно апелираме уште еднаш до граѓаните да се придржуваат кон упатствата и одлуките на владата на Република Северна Македонија, за да останат дома и да избегнуваат непотребни излегувања. Како и да е, се надеваме дека општина Тетово ќе остане заштитена, дека граѓаните ќе бидат максимално свесни и максимално ќе останат во самоизолација доколку, нели, има потреба и доколку имале лица кои што патувале или дошле од странство. Од општината апелираа граѓаните да бидат максимално одговорни и да ги почитуваат препораките на Министерството за здравство. Доколку почувствуваат симптоми, да не одат во болница, туку да се јават на броевите од центрите за јавно здравје 075 240 464 за Тетово и 076 365 161 за Гостивар.